Полицията и обвинителството допълнително ќе разговараат со 12-годишната ученичка од основното училиште Истикбал, која била посочена од 13-годишниот ученик од основното училиште Гоце Делчев, дека таа му го дала пистолот со кој тој заплашувал 10-годишен ученик. Дополнителната истрага треба да ги потврди или отфрли наводите дека пистолот од марката Браунинг девојчето му го дала на својот другар како роденденски подарок. Потоа тој учествувал во инцидент што се случи во понеделникот, по завршувањето на часовите околу 18 часот во дворот од основното училиште Гоце Делчев. 13-годишникот кој бил заедно со неколку други ученици го извадил пистолот од џепот и му го вперил во главата на 10-годишно дете, велејќи му дека пистолот е вистински и оти со него се што може да му направи, пошто со цевката го удрил полицијата и замина. Случајот бил пријавен следниот ден од таткото на нападнатото дете, пошто полицијата го повикала ученикот заедно со неговиот родител и притоа бил одземен постар модел на пистол од марката Браунинг со калибар 7,65 мм, празна рамка и пакување со 25 куршуми од истиот калибар. Од полицијата велат дека станува збор за деца, тие во координација со јавното обвинителство, внимателно ги испитуваат сите наводи околу тоа чиј е пиштолот и како дошло оружјето до рацете на 13-годишниот ученик. Со оглед на тоа што во случајот се инволвирани многу млади лица на возраст од 10, 12 и неполни 13 години, нашите служби, посебно сакам да нагласам, настапуваат мощно дозирано и предпазливо во разговорите со нив, но и во сето друго досега превземено. Поинаку кажано, се оди чекор по чекор. Ова е втор случај за нешто повеќе од 2 месеци. Пистол да се најде во раце на основец од тетово. Откако на почетокот од декември, 12-годишен ученик од основното училиште Истикбал, за време на големиот одмор, му вперил пистол во стомакот на свој соученик. Тогаш полицијата пронајде пистол од марката Црвена застава, калибар 9 мм и 10 куршуми, покрај корпа за отпадоци во една од училниците, додека празната рамка била пронајдена во тоалетот на училиштето. Полицијата поднесе известие против ученикот, додека со пријава за несоодветно чување на оружјето се соочи неговиот дедо, кој со дозвола го поседувал пистолот.